Патниот правец Дулни Балван Таринци е реализиран околу 80%, констатира денеска министерот за транспорт и врски Благојбо Чварски и градоначалникот на Обштина Карбинци Виктор Паунов. Ти извршија увид на градежните работи и се согласија дека ова е еден од поважните проекти за оваа Обштина. Бочварски рече дека Обштини со големина како Карбинци имаат проблем да реализираат проект од ваков размер и од таа причина Министерството е овде да ги подржи. И сметам дека ова е значајна подршка од некаде 30 милиони денари за граѓаните, за Обштините и вака ќе продолжиме да работиме и во идниот период. Она кое што сум информиран денеска од градоначалникот и од надзорниот орган е фактот дека имаме некаде околу 80% прогрес на работите, остануваат уште асфалтерските работи, да се дофинишира секако и тампонскиот слој, завршување на тротоарите и поставување на асфалтот и очекувам дека ова ќе биде еден многу значаен проект кој што навистина ќе биде од значење за граѓаните, за регионот, секако и за општина Карбинци. Градоначалникот Паунов вели дека ова е патен правец во должина од 1,6 километри со велосипедско пешачка патека, што дополнително ќе придонесе за развој на можностите за спорт и рекреација во општината. Рокот за завршување на активностите е крајот на месец март, рече Паунов, и додаде дека се надева од временските услови ќе дозволат да се испочитува. Тоа што граѓаните од општина Карбинци, но и сите други кои што го користат овој потек, ќе имаат можност да се движат по една модерна, нова улица која што е практично локален патен правец, која што е главна артерија за поврзување помеѓу регионалниот и магистралниот пат во овој дел од општината. Општина Карбинци овде учествува со кофинансирање, односно финансирање на делот на електрификацијата на оваа патека, која што ќе имаат можност граѓаните да ја користат и во текот на вечерните часови за рекреација и спорт, така што еден навистина добар проект. Реконструкцијата на патниот правец Дулни Балван Таринци започна во август минатата година со финансиски средства од Министерството за транспорт и врски и кофинансирање од Општина Карбинци.